Во врска со објавената информација на порталот Комарец, пласирана од кандидатот за градоначалник Милиан Донов кон представниците на ОПСЕ за користење на службените возила на комуналното јавно предпријатие Водовод Кочани за партиски цели, сакаме да информираме јавноста дека праксата карактеристична за претходните времиња, категорично тврдиме дека денес е минато за комуналното јавно предпријатие Водовод Кочани. Нито едно возило не се користи за партиски цели и секоја евентуална злоупотреба ќе биде санкционирана, се вели во сообщението на комуналното јавно предпријатие Водовод.